почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Градоначалникот на Штип го потврди скандалот. Припуштањето во употреба на реконструираната филтер станица не протекла пречистителна вода од хидросистемот Злетовица. Захариев се сокри од јавноста. Од неговиот кабинет вчера се оправдуваа дека филтер станицата има капацитет да преработува и површинска и постоечка бунарска вода. Но каде беа функционерите на ВМРО ДПМНЕ тоа да го објаснат пред граѓаните, кога театрално се сликаа завчера до водите? Дека таа вода е бунарска? Мегапроектот Злетовица со години го чекаат жителите на целиот источен регион. Пред се затоа што им е потребна незагадена, чиста вода за пиење. Зошто власта манипулираше со граѓаните завчера? И бидејќи, откај Захариев признаа дека Штип се уште се снабдува од бунарска вода, прашуваме кога од Злетовица ќе протече прочистена вода. Ако системот Злетовица не е подготвен за тоа, зошто се брзаше со неговото пуштање? Дали затоа што за изградба на хидросистем од Злетовица се потрошени пари, освен од донацијата и 100 милиони долари кредит од Јапонската инвестициона банка, што денес го враќа владата од народни пари? Дали ако граѓаните на целиот овој регион не трошат вода од 500 литри во секунда во наредните 500 години, не ќе има од што да се враќа кредитот? Ги повикуваме надлежните институции да го испитаат случајот Злетовица, затоа што се работи за вода што ја пијат граѓаните и во прашање е нивното здравие. Ви благодарам.